Ликовното студио „Цртање и сликање“ кое работи при Националната установа Центар за култура „Бели мугри“ од Кочани, синоќа ја имаше својата прва ликовна изложба. На фоајето во Центарот за култура беа изложени дела на младите ликовни творци кои во изминатите месеци од оваа учебна година создаваат дела инспирирани од секојдневието, мртва природа и стара архитектура. Со ликовното студио раководи професорот Александра Сандева, која не го криеше задоволството од постигањата на нејзините ученици. Ова е прва самостојна изложба на учениците од Училиштето за цртање и сликање при Центарот за култура „Бели мугри“. Сакам јавно да искажам благодарност до Центарот за култура и до директорот Коце Стојменот, што ни дозволи во овие простори, галериски простори, да ги прикажеме трудовите на овие млади и надежни таленти. Значи, од неодамна функционира Училиштето за цртање и сликање и со макотрпна работа, со помош моја и голема на учениците, достигнавме еден ваков успех со кој можам гордо да кажам дека се гордеам и се надевам во иднина дека ќе продолжиме со ова исто темпо. Голема чест ми претставува што сум дел од оваа изложба, на прва изложба на учениците од Училиште за цртање и сликање „Бели мугри“. Особено задоволство ми претставува да бидам дел од тимот кој заедно твореше изминативе неколку месеци со една цел, преку слика да допреме до вашите срца и до вас. Ликовната изложба на дела од ликовното студио на Центарот за култура „Бели мугри“ е во рамките на манифестацијата „Кочани, град на културата“ и ќе биде отворена во